Здраво на сите! Денес ќе зборуваме за Vectric Aspire. Vectric Aspire е моќен и интуитивен софтвер наменет за гравирање и обработка со CNC машини. Широко се користи во хоби сферата, го користат голем број на креатори и професионалци за создавање и изработка на 2D и 3D модели. Без разлика дали работите на сложени резби, мебел или прототипи, Aspire ги нуди сите алатки што ви се потребни за да ги претворите вашите креативни идеи во реалност. Со неговиот кориснички интерфејс кој е лесен за употреба и неговите напредни можности за дизајн, Vectric Aspire ви овозможува безпрекорно да комбинирате 2D и вектори со 3D компоненти, што го прави идеален за дрворезбање, гравирање и детални CNC проекти. Во ова видео ќе поминеме низ неговите главни функции, ќе ви покажам како да го искористите максимумот од овој неверојатен софтвер. Откако ќе го стартуваме програмот, не пречекува неговиот интерфејс, каде што нашиот прв чекор е да го додадеме и да го дефинираме работното парче. Во горниот лев ќош ќе забележуваме дека е дел од Startup Tasks, каде што треба да кликнеме на опцијата Create a New File. Откако ќе кликнеме, софтверот ќе отвори нов прозорец наречен Job Setup, каде што имаме 5 различни секции именувани како Job Type, Job Size, Z0 Position, XY Datum Position и Modeling Resolution. Во првата секција Job Type има 3 опции, а тие се Single-Sided, Double-Sided и Rotary. Single-Sided е идеална за проекти каде што работиме само на едната страна од материјалот, како например за едноставни гравури, резби или за знаци. Дизајнот и патеката на ножот е прикачена на горната површина на материјалот со оваа опција. Double-sided е за покомплексни проекти, бидејќи овозможува обработка од двете страни на материјалот, што е совршено за креирање на детални 3D дизајни или проекти каде што е потребна прецизна усогласеност од двете страни. И ротари опцијата се користи за цилиндрични или ротирачки парчиња и обработка. Ова опција е достапна само ако имате ротационална оска на вашата машина. За нашата апликација ќе ја користиме опцијата Single-Sided. Ја избираме оваа опција, која што во нашиот случај веќе е избрана и пременуваме на следното поле, кое што е Job Size. Во оваа секција ги поставуваме димензиите на нашиот работен материјал. Ги мериме и ги внесуваме неговата широчина, висина и дебелина. Ќе работиме со метричкиот систем во милиметри. Нашиот следен чекор е на површината, избор на која површина ќе ја поставиме нашата Z Origin точка. Z0 Position одредува од каде машината ќе ја завзема почетната точка за Z оската за време на обработка. И имаме две опции: Material Surface и Machine Bed. Со Material Surface ја поставуваме Origin точката на горната површина на материјалот. Ова е најчестата опција за проекти каде што сакате длабочината на сечење да се дефинира директно од површината на материјалот. Овој метод е едноставен и идеален за гравирање и резбање. А Machine Bed ја поставува Origin точката на основата на самата маса, што ја усогласува со креветот на машината. Ова е корисно за проекти каде што е важна точната дебелина на материјалот, како например при сечење низ целиот материјал. Изборот за точен Z0 Position ни овозможува прецизно сечење и избегнување на грешки за време на обработката. За нашите потреби ќе ја користиме опцијата Material Surface. Следната опција е XY Datum Position и оваа опција дефинира почетната точка за X и Y оските на нашиот материјал. Во суштина таа делува како home позиција од каде што CNC машината ќе започне со изработка на дизајнот. Софтверот нуди неколку опции, а јас најчесто ја користам долната лева страна. Таа ја поставува почетната точка за изработка на долниот лев агол од нашиот материјал, што ја прави полесно да се усогласи со самиот работен материјал. Исто така можеме да избереме да започнеме и од центарот, што ја поставува почетната точка во центарот на материјалот. Треба да бидеме доста внимателни при изборот на оваа позиција, бидејќи со внимателно избирање на XY datum позицијата се осигуруваме дека нашиот дизајн е правилно усогласен со материјалот и дека машината ќе започне токму од местото каде што очекуваме. Во нашиот случај ќе избереме долната лева страна како почетна точка за X и Y оските. Почетната точка во
CNC обработката и во софтверот за дизајн се однесува на референтната стартна позиција, каде што X, Y и Z оските се допираат во иста точка. Таа е локација од каде што се мерат сите координати за нашиот дизајн. Во суштина таа е нула позицијата за нашиот цртеж. Секогаш проверувајте дали почетната точка во софтверот се совпаѓа со физичката почетна точка што ја поставуваме на работниот материјал. Ова ќе спречи погрешно усогласување и сечење надвор од материјалот. Следната секција е Modeling Resolution и оваа опција ја одредува графичката прецизност на нашите модели. Оваа опција влијае само на квалитетот на симулацијата на моделот и затоа ја оставаме како што е на стандардно ниво. Откако ќе завршиме со поставување на работниот материјал, може да кликнеме на копчето ОК и не пречекува главниот интерфејс на Aspire. Тука, на левата страна од интерфејсот, можеме да ги забележиме главните секции кои ги содржат најчесто користените алатки и функции. Првата секција е File Operations, каде што имаме повеќе вообичаени функции, како што се New File, Open File, Import, Save и така натаму. Од тука можеме да зачувуваме, да внесуваме и да вчитуваме датотеки и вектори. Следната секција е Create Vectors, која што ги содржи сите основни алатки за цртање. Со овие алатки можеме да нацртаме било каква форма или да додадеме текст. Следната секција е Transform Objects и тука ги имаме сите неопходни алатки за модифицирање на големината, позицијата, ориентацијата на цртежот и многу повеќе. И следната секција е Edit Objects и тука имаме алатки за модифицирање, комбинирање и одземање на делови од нашите вектори и форми. И последната секција е Offset и Layout и таа ги содржи функциите за поместување на векторите, како и за креирање на низи или шаблони од копии од истиот дизајн. Ќе користиме сите овие алатки за да создадеме целосен цртеж, пошто ќе ја завршиме работата со доделување на патеки за ножот и операции за обработка. Да започнеме со нашиот проект со додавање на текст. Ова може да го направиме со функцијата Draw Text, која може да ја најдеме во секцијата Create Vectors. Кликнуваме на копчето Draw Text и ни се појавува нов прозорец, исто така наречен Create Text, во кој имаме дополнителни опции за нашиот текст. Можеме да го избереме нашиот фонт, постои, има база на податоци со сите фонтови што се инсталирани на компјутерот, имаме опции за болдирање, за италик, како и опција за порамнување, кои одредуваат од каде ќе започне текстот, од лева, од десна, од страна или од центарот. Исто така можеме да избереме висината на текстот, со што ја одредуваме максималната висина на самите букви. Позицијата на текстот ја одредуваме со промена на вредностите во X и Y координатите. Сега ќе внесам текст и откако ќе завршиме, може да кликнеме на копчето Close. Сега можеме да видиме дека софтверот го изгенерира текстот, но не сум задоволен со неговата големина или позиција и ќе го променам тоа користејќи ги алатките од секцијата Transform Objects. Но пред да го направам сето тоа, мора да дефинирам и да му кажам на софтверот за кои од овие вектори јас планирам да ги нанесам овие промени, на кои вектори. И за да го направам тоа, мора прво да ги селектирам. Во овој случај сакам да го променам целиот текст, неговата големина и позиција и затоа треба да го селектирам целосно текстот. Кога векторите не се избрани или кога не се селектирани, тие се со црна боја, но откако ќе ги селектираме, тие ја менуваат бојата во виолетова или розева. Го селектираме текстот за софтверот да знае на кои промени ќе ги примениме овие алатки. Сега можеме да избереме нашата прва опција, која што е Move Selected Objects. Јасно се наведува во самата опција Selected Objects, за ова зборував претходно. Овој принцип се применува за сите функции и убаво е да се запамти ова. Кликнуваме на копчето Move Selected Objects и ни се појавува новиот прозорец. Тука избираме точка за приклештување, нашата за anchoring point би ја нарекол. Најдобро е да го избереме средната точка, затоа што кога ќе почнеме да го поместуваме, тој ќе го смета средниот дел како референтна точка. Имаме опција за прецизно поместување,
Значи можеме да ја одредиме со промена на вредностите во x и y координатите, или едноставно може да кликнеме во центарот, да задржиме откако ќе кликнеме да задржиме и рачно да го поместиме до саканата позиција. Додека го држиме копчето на маусот притиснато, може да го преместиме текстот било каде. Откако ќе бидеме задоволни со неговата позиција, кликнуваме на копчето Close. Следно е да се увериме дека текстот и векторите се селектирани пред да додадеме било какви промени, ја користиме втората опција Transform Objects, наречена Set Selected Object Size. Кликнуваме на опцијата и повторно ни се појавува нов прозорец наречен Set Size. Тука повторно имаме точката за anchoring, како и од предходно, и можеме да одредиме ширината и висината на нашите вектори, во овој случај на нашиот текст. Во првото поле може да внесеме прецизни броеви, ако сакам текстот да биде, например, 85 на 12 во нашиот случај. Ова автоматски ни беше изгенерирано, бидејќи ја имаме активирано опцијата Link XY. Кога оваа опција е активна и именуваме една од овие вредности, другата вредност автоматски ќе се промени пропорционално. Значи не само ширината, туку и висината ќе ја промени својата вредност. Исто така, наместо да користиме конкретни вредности, можеме да ја направиме промената и процентуално. Откако ќе бидеме задоволни со промената, кликнуваме на копчето Apply и гледаме дека текстот ја промени својата големина. Сепак мислам дека треба да го направам уште малку помал. Овој пат нема да ги менувам конкретните димензии, туку процентуално ќе го намалам. Ќе ја поставам вредноста на 75% и бидејќи опцијата Link XY е активна, може да приметиме дека и двете вредности ќе се променат пропорционално. Кликнуваме на копчето Apply и нашиот текст повторно ја менува својата големина. Откако ќе бидеме задоволни со промените, кликнуваме на копчето Close. Следно нешто што ќе направиме е да доделиме патеки за ножот и операции за обработка. Прво треба да се осигураме дека нашите вектори се селектирани и во горниот десен агол на интерфејсот можеме да ја приметиме лентата именувана Toolpaths. Ако го поставиме поинтерот, маусот над неа, ќе се отвори главното мени. Во ова мени, наречено Toolpaths, имаме Material Setup, што е првиот чекор што го направивме во овој туторијал. Ако се сеќавате, го дефиниравме парчето. Ако треба да направиме било какви промени, како големината на материјалот, неговата дебелина или почетната точка на работниот материјал, може да ги изведеме овие промени токму тука во Material Setup. Под него го имаме листа со сите операции што ги нуди Vectric Aspire. За овој проект ќе ја користиме операцијата Profile Toolpath. Што е Profile Toolpath? Profile Toolpath е тип на машинска операција што се користи за сечење по рабовите или директ по контурите на дизајнот. Обично за дефинирање на надворешни или внатрешни форми во нашиот проект. Најчесто се користи за сечење на делови, за гравирање на рабови, гравирање на букви и припремање на надворешните делови или рабови на материјалот. Профилната патека на алатот ја следи патеката дефинирана од векторите на нашиот дизајн и овозможува машината да прави прецизни сечења директно по контурата на нашиот нацрт. Значи, кликнуваме на опцијата Profile Toolpath. Ако го поставиме, го позиционираме маусот над неа, ќе се прикаже нејзиното име, кое што е Profile Toolpath. Откако ќе кликнеме на неа, ни се отвара ново мени. Во ново отворениот прозорец, наречен 2D Profile Toolpath, имаме неколку секции. Првата секција го покажува името на операцијата што ќе извршиме, во нашиот случај, нели тоа е 2D Profile Toolpath. Втората секција е наречена Cutting Depths и тука ја поставуваме почетната длабочина и завршната длабочина на нашиот дизајн. Во нашиот случај ќе биде 1,5 мм совршено, затоа што мојата намера е да ги гравирам овие букви во нашиот материјал. Оваа длабочина е соодветна за нашата операција. Третата секција е наречена Tool и оваа секција содржи целата база на податоци со сите ножеви што ги имаме во системот. Ова е доста важна секција и тука можеме да ги промениме параметрите на сите веќе постоечки алати или да додадеме некои нови доколку ги нема во самата датотека.
тука имаме доста информации на кои што треба да се обврне внимание. Прво нешто што ќе направиме е да го избереме соодветниот алат за нашиот тип на операција. Бидејќи јас ќе изработувам фино гравирање на сите овие букви, ќе користам нож со мал диаметар и со фин врв. Значи во нашиот случај ќе користиме V-бит нож и ќе го избереме ножот од 6 мм со агол од 90 степени. Но што значи ова и што ни кажува ова за ножот? Во следното поле ги имаме сите параметри за овој одреден нож. Во десниот дел од прозорецот имаме графички приказ на ножот, значи како изгледа, и горниот маркер го покажува диаметарот на ножот. Бидејќи овој тип на нож е V-бит, тој има и предодреден агол. Во нашиот случај ножот има агол од 90 степени и ќе внесеме 90 во селектираното поле. Број на сечила или флуц се однесува на бројот на рабови или сечила на ножот. Во нашиот случај, нашиот нож има две сечила, едното од левата страна, другото од десната страна. Значи, овие сечила се оние што директно ја обработуваат површината на материјалот и ја отстрануваат. Ние треба да го внесеме точниот број на сечила и во нашиот случај тоа се две. Под ова ги имаме параметрите за сечење, тие се доста важни. Во pass depth, која што е поставена на 1,5 мм, јас ќе ја намалам на 0,5 мм. Што значи pass depth? Ова значи дека за овој конкретен нож, V-бит ножот со агол од 90 степени и 6 мм диаметар, секој пат кога ќе го користиме овој нож, тој ќе навлегува во материјалот со инкременти од 0,5 мм по секој пас. Значи, тоа е максималната длабочина што сме му дозволиле на овој нож за да навлезе во материјалот на еден премин. Под ова ја имаме опцијата Clearance Pass Step Over и овој параметар се користи за да го контролираме колку ќе се преклопуваат патеките на ножот со претходниот премин при отстранување на материјалот. Овој сетинг е доста важен кога користиме поголеми ножеви, особено за груба обработка, бидејќи оваа опција одредува колку ефикасно и мазно алатот ќе го исчисти парчето. Можеме да ја регулираме оваа вредност со внесување на вредностите во милиметри или во проценти. Feeds and Speeds е следната секција и таа е доста важна, некои би рекле дека е и најважна. Тука ги дефинираме spindle speed, feed rate-от, plunge rate-от и останато. Spindle speed-от или брзината со која што вретеното се врти зависи од неколку фактори. Како например типот на материјал кој што го обработуваме, типот на нож кој што го користиме, максималната брзина на вртење на самото вретено. Значи за нашата работа околу 5000 вртежи во минута треба да бидат сосема задоволително, но јас малку ќе ја зголемам на 6500 вртежи за да добиеме некој подобар резултат. Може да приметиме дека имаме опција за метрика која што преферираме, дали да биде во метричен систем или во империјален, ние ќе избереме метричен, што значи во нашиот случај ќе користиме милиметри во минута. Како што можеме да видиме, вредностите се променуваат баш во милиметри во минута. Што е feed rate? Feed rate е доста важен параметар и со feed rate се одредува... feed rate-от го одредуваме според бројот на сечила или флуц што го има нашиот нож. За поголеми ножеви се користи од 3000 до 3500 мм во минута по сечило. Значи, доколку нашиот нож има две сечила, тогаш ја множиме оваа вредност по 2 и добиваме 6000 до 7000 мм во минута. Меѓутоа, бидејќи работиме со многу фин нож со мал диаметар, јас ќе внесам конзервативна вредност од 1500 мм во минута во полето feed rate. А plunge rate, или последната вредност што треба да ја внесеме, оваа вредност ја регулира брзината со која што ножот ќе навлегува во работното парче. Значи, колку брзо или колку бавно алатот ќе навлезе во материјалот е дефинирано со оваа вредност. И исто така во делот наречен tool number можеме да му доделиме број на овој специфичен алат. Доколку нашата машина поддржува автоматски менувач на ножеви или tool management. Во мојот случај, мојата машина не го поддржува, така да ќе го оставам овој сетинг како што е. Кога ќе завршиме со оваа конфигурација, може да кликнеме на копчето Apply и потоа кликнуваме на копчето Select. Со ова
Во прозорецот за патеки на самиот нож, во лентата за алатки може да видиме дека сме избрале V-бит нож со агол од 90 степени и диаметар од 6 мм. Под ова, директно ја имаме секцијата наречена passes, каде што се одредува со колку премини машината ќе ја заврши, ќе изработи работата, на колку паса, значи колку пати ќе ја повтори истата форма. Ако се сеќавате, кога го конфигурирав, кога ги поставував параметрите за ножот, постави вредност во pass depth од 0,5 мм, а нашата финална длабочина за ова парче е 1,5 мм. Што значи софтверот ќе го пресмета сето ова и одредува дека за да ја постигне финалната длабочина од 1,5 мм ќе бидат потребни 3 passes, бидејќи овој нож му е дозволено да влегува само 0,5 мм во материјалот од секој пас, од секој премин. Океј, но тоа не значи дека е фиксно. А доколку кликнеме на копчето Edit Passes, ќе ни се појави нов прозорец на именуван Specify Pass Depths и во овој прозорец ја одредуваме вредноста за длабочина на секој поединечен влез во материјалот. Можеме да дефинираме колку длабоко ќе навлезе ножот и да одредиме на колку премини или passes машината ќе ја заврши целата обработка. Во полето depth можам да внесам помала вредност, например 0,2 мм, и ако кликнеме apply ќе видиме дека првиот слој ќе биде изработен со длабочина 0,2 мм, вториот ќе биде со 1 мм и третиот премине со 1,5 или финалната длабочина. Овие вредности се независни од максималната длабочина што сме ја поставиле за ножот. Можеме да направиме така или да избереме да ги исчистиме сите passes, со што машината ќе навлезе до финалната длабочина во еден пас. Во нашиот случај додаваме 3 паса и софтверот ги генерира автоматски. Кликнуваме на ОК копчето и продолжуваме со другите функции. Во секцијата Machine Vectors, во едно прозорче подолу, имаме опцијата за ножот дали да работи на надворешната страна на линијата или векторот, на внатрешната страна или директно врз самата линија. Што значи да работи на надворешната страна или outside of the vectors? Доколку сакаме, например, да исечеме еден квадрат кој што е со зададени димензии 50 на 50 мм, коцка, и доколку ножот сече директно по линијата, тогаш ние би изгубиле дел од овие димензии, бидејќи ножот има диаметар и се движи директно по линијата, што значи финалното парче ќе биде 47 на 47 мм, затоа што ножот ни е 6 мм, 3 мм внатре во парчето и 3 мм надвор. Но доколку сакаме готовото парче да биде со точни, конкретни димензии, 50 на 50 мм, избираме опцијата Outside of the Vectors. Така што софтверот ќе го земе во предвид диаметарот на ножот и ќе го офсетира патот за половина од диаметарот на самиот нож. Доколку избереме Inside the Vector, оваа опција ја избираме ако сакаме да направиме, да речеме, дупка со точни димензии, за да внесеме некој елемент, например, внатре. Тогаш ја избираме оваа опција, Inside the Vectors. Во овој случај софтверот исто така ќе го земе во предвид диаметарот на ножот и ќе го офсетира патот внатре во векторот за половина од диаметарот на ножот. За на крај финалниот одсек или дупката во форма на коцка, кој ќе измериме, ќе биде со точно зададените димензии. Доколку ја избереме опцијата On the Line, најчесто може да ја користиме за гравирање на букви или гравирање на било каков вид на вектор. Под ова имаме секција именувана Do a Separate Last Pass и оваа опција се користи за да се подобри квалитетот на исечените парчиња изработени со 2D Profile Toolpad. Оваа опција кога е активна, машината ќе направи завршен плиток премин околу самиот периметар. Следната секција е наречена Add Tabs to Toolpad и оваа опција се користи за да го задржи материјалот во место додека се сече обликот, особено кога се прават профилни сечења. Самите tabs или мовчиња се мали неисечени делови во материјалот кои го поврзуваат нашиот дел со околниот материјал за време на обработка. Ова е доста корисно затоа што без нив помалите делови, помали делчиња кои што ги сечеме може да се поместат или скроз да се ослободат од материјалот
и може да предизвикаат оштетување на делот, оштетување на ножот, дури оштетување на машината. Овие мовчиња или конекции го штитат самиот нож, не осигуруваат дека тој нема да се судри со одсечениот дел и да се скрши. Во нашиот случај нема да има потреба да ги користиме овие опции, бидејќи нашата операција е само да гравираме на површината на материјалот, нема да сечеме низ него и затоа нема да ги користиме опциите Separate Last Pass и Add Tabs to Toolpath, нема да додаваме мовчиња. Во секцијата Add Ramps, Add Ramps to Toolpath, ова опција ни додава рамп ефект во патеката на ножот. Но што значи ова рамп ефект? Некои ножеви не можат да навлезат директно во материјалот. Поради тоа тие треба да навлезат под некој одреден агол. Со оваа функција можеме да го одредиме типот на агол и начинот на кој ножот влегува во материјалот. За нашите потреби ќе користиме линеарен начин. Имаме 3 опции по кои што ножот ќе навлезе во материјалот. Тоа е smooth, каде што влегува мазно, линеарно и континуирано во материјалот, zigzag, кога ножот навлегува во материјалот движејќи се лево-десно во zigzag форма, или спирално, со што ножот прави мали кругчиња или спирали додека не ја достигне поставената длабочина. Во нашиот случај ќе користиме smooth. Вредноста за аголот ќе оставиме на 30 степени, како што е, затоа што е оптимална за нашите потреби. Последен чекор што треба да направиме е да го сочуваме и да го именуваме проектот. Јас ќе напишам тест 01 и ќе кликнеме на Calculate. После ова ќе се прикаже графичка репрезентација на патеката на самиот нож и завршениот производ. Кога ќе ги одредиме почетните точки, нашиот нож ќе започне со работа од долниот лев агол на материјалот. Ќе се помести кон средината на парчето, ќе почне да ја гравира првата буква, ќе ја заврши и потоа ќе премине на следната. Црвените линии го представуваат движењето на главата на ножот, додека тој е надвор од материјалот. А сините линии го представуваат движењето на ножот додека е внатре во материјалот и активно го обработува и го отстранува самиот материјал. Можеме да го симулираме целиот процес, од кога ќе завршиме со поставување, ја симулираме целата операција, каде што може да одредиме брзина на симулацијата. Јас ќе ја намалам малку брзината и ќе кликнам на play. Сега имаме и графичка репрезентација за тоа како машината ќе го заврши процесот. Кога ќе заврши симулацијата, ја затвараме лентата наречена Preview Toolpaths и може да приметиме во полето Toolpaths дека го имаме на ново генерираниот Toolpath со име Test 01. Останува да го селектираме и да го сочуваме. Кликнуваме на копчето Save Toolpath, го избираме соодветниот pulse процесор и кликнуваме на Save Toolpath. Ни се отвара прозорче каде што треба да избереме каде сакаме да го сочуваме овој файл и подготвени сме за обработка. Следна функција која што ќе дискутираме е Pocket Toolpath. Со завршување на 2D Profile Toolpaths може да продолжиме со следниот тип на обработка кој што е Pocket Toolpath. Прв чекор е да внесеме нова датотека. Кликнуваме на копчето Файл во мени барот во горниот лев ќош, избираме на Import и избираме Import Vectors. Исто така ова можеме да го изведеме со кратенката CTRL и I на тастатурата. Ја лоцираме нашата DXF датотека, кликнуваме на нејзи и кликнуваме на копчето Open. Софтверот ја чита датотеката, но таа е малку поголема од работната површина. И ние може да го смениме тоа со функцијата Set Selected Object Scale. Оваа функција се наоѓа во секцијата Transform Objects и прво нешто што треба да направиме е да ги селектираме сите вектори. Тие си ја добиваат својата препознатлива виолетова боја кога се селектирани и кликнуваме на копчето Set Object Size. Ги поврзуваме X и Y оските, така што кога ќе смениме една од вредностите, другата ќе се промени пропорционално. Ја менуваме големината, например, до 350 мм и кликнуваме на копчето Apply. Зумираме за да провериме дали цртежот е со прифатливи димензии
и го поставуваме самиот дизајн на посекуваната позиција на работниот материјал. Кога ќе го завршиме ова, подготвени сме да му зададеме функции за тулпац на ножот. Може да отидеме во менито тулпац, кој што се наоѓа во горниот десен ќош, и да избереме втората опција наречена Pocket Toolpath. Но што е Pocket Toolpath? Pocket Toolpath е функција во Vectric Aspire, која е дизајнирана да отстранува материјал од рамни или вдлабнати области во затворен векторски контур. Оваа функција се користи за создавање на џебови, шуплини, вдлабнатини кои се користат за знаци, плочки или вградување на различни елементи. Корисникот може да одреди длабочината на самиот џеб, да зададе и да избере соодветни ножеви за оваа конфигурација и да постави стратегии за сечење кои оптимизираат отстранувањето на материјал додека се и сето тоа ни гарантира чист и извонреден финиш. Софтверот ќе дозволи да користиме поголем број на ножеви за изведување на грубо и финиш сечење и ќе обезбеди прецизна контрола врз ангажманот на самиот алат и неговите перформанси. Опцијата Pocket Toolpath е втора од страната во Toolpath Operations и за да ја користиме мора да се осигураме дека векторите ни се претходно селектирани и да ја кликнеме. Во првата секција ја подесуваме длабочината за сечење и избираме нож. Ќе почнеме со подесување на длабочина за сечење. Почетната длабочина како и секогаш останува на 0 мм, финалната длабочина ќе биде 2 мм. Тоа е сосема задоволително за нашите потреби. Следниот чекор е да го избереме соодветниот нож. За оваа операција јас ќе одберам Endmill со диаметар од 3 мм. Проверувам дали е избран правилниот нож и во секцијата во базата на податоци со ножеви ги поставувам сите параметри за самиот нож. Диаметарот е точен и тој изнесува 3 мм. Бројот на сечила на ножот се 2 или 2 flutes. Длабочината во која што ќе навлезе ја поставувам на 1 мм, што значи дека ножот му е дозволено да навлегува во материјалот за интервали од 1 мм само, додека да ја постигне посекуваната длабочина. Во Step Over, ова е доста важна опција, бидејќи ја определува чистината на завршниот изглед, од која ќе искористиме оваа функција. Предходно, кога користевме 2D Profile Toolpath, имавме слична опција, но овде таа игра многу поголема улога. Ова функција го одредува процентот или за колку милиметри ќе се преклопуваат самите патеки од алатот. Јас верувам дека 20% е сосема задоволителна и ќе оставам вредноста како што е за нашиот случај. Следно е да ги поставиме Feeds and Speeds и да селектираме алат. Максималната брзина на спинделот е веќе поставена. Единиците за feeds се милиметри во минута. И ја проверувам брзината на feeds, која што е моментално 4500 милиметри во минута, што за нашите потреби е сосема задоволително. Поставувам брзина со која што алатот ќе навлезе во материјалот или plunge speed на 350 милиметри во минута. И кликнуваме на Apply и потоа на Select. Кога ќе кликнеме на Edit Passes, ќе може да приметиме дека ножот навлегува само во интервали од 1 мм и ќе изготви целата обработка на парчето во 2 паса. Јас сум задоволен со тоа и ќе кликнам на ОК. Тоа е сосема ОК. Тука сега имаме опција за да избереме метод на обработка и дадени ни се опции помеѓу Offset и Raster. Функцијата Offset користи геометрија која започнува од средината на нацртот и се движи и го чисти материјалот на надвор кон крајните контури на самиот дизајн. Но доколку ја избереме Raster опцијата, патеката започнува од горниот дел и се движи во зигзаг движење, чистејќи го материјалот додека ја следи геометријата на самиот нацрт.
кој метод да го избереме? Главно изборот зависи од формата на самите вектори. Но која е разликата? Разликата е тоа што со offset pocketing ножот ќе навлезе во материјалот на периферијата или во центарот од каде што треба да го изврши обработката и се движи нанадвор или навнатре во концентрични пасес. Предност е што има поголема ефикасност за кружни или неправилни криви форми и остава поголема чистота на самите рабови. Со raster pocketing е кога самиот нож се движи напред-назад во прави паралелни линии, како принтер или како ласер кога гравира. И предност е тоа што завршната обработка на површината е најчесто подобра него offset pocketingот и е идеален за поголемо парче, ако треба да исчистиме поголем сегмент од самото парче со поголем диаметар на нож, овој метод е доста адекватен. Корисникот може исто така да го контролира и аголот на растер, за да го порамни со годот на самото дрво и на материјалот и да ја оптимизира насоката на сечење. Двете опции имаат и предности и недостатоци. Raster pocketing, например, има тенденција да остави ознаки од ножот на рабовите каде што самиот нож ја сменил насоката и е помалку ефективен метод за одредени форми, додека offset pocketing може да произведи нерамни површини на поголеми рамни области, кога рамни поголема површина заради преклопувањето на самата спирална шема како се движи самиот нож додека го изведува овој метод на обработка и може да даде неадекватно обликувани џебови, да ги наречам, и е помалку ефикасен во овој поглед од растер. За нашата цел јас ќе изберам растер опцијата, бидејќи имаме многу геометриски форми и тие се различни во големина, ориентација и во форма. Ја ги оставам сетинзите за аголот како што се и ги додавам пасес на 20 мм. Не поставуваме никакви додатни функции, единствено што ни преостанува е да го именуваме нашиот файл. Јас ќе напишам test 02 и ќе кликнам на calculate. Вака сега. Нашиот цртеж е неадекватен. Што значи тоа? Самиот софтвер не известува дека некои од овие вектори не се целосно затворени и ние мора да го преправиме тоа пред да го примениме овој тип на тулпад. Зошто е ова важно? Ќе кликнам ОК и софтверот ќе ни извести дека не се изгенерирани никакви патеки за аутот, затоа што нашите вектори не се затворени. Но што значи отворен вектор? Некои од овие линии не се споени во некој дел. Тоа значи дека обликот не е целосно затворен и ние немаме вектор од затворен тип. Докато го зумираме внатре, може да приметиме дека некаде во линијата таа е отворена и софтверот не ја препознава оваа геометрија како затворен систем. Тоа значи дека тој ќе сака да излезе надвор од формата и да работи во област каде што не треба. Мора да го поправиме ова и тоа ќе го следиме на следниот начин. Ги селектираме сите вектори, одиме во Edit од главниот менибар и ја избираме опцијата Join Vectors. Не пречекува прозорче каде што добиваме точен број на отворени вектори во нашата селекција, во овој случај 55 отворени и 0 затворени. Пошто, откако ќе изведеме оваа функција, ќе имаме 37 споени вектори и можеме да ја поставиме и толеранцијата за тоа колкав треба да биде гапот или дупката помеѓу двете линии што софтверот треба автоматски да ја затвори. Јас ќе ја поставам вредноста на 2,2 мм, што е многу висока толеранција, но сакам да се осигурам дека сите вектори ќе бидат целосно затворени. Кликнуваме на Join и Close. И сега нашите вектори треба да се погодни за софтверот да им ја зададе операцијата Pocket Toolpath. Се враќаме на страницата за Toolpaths, се одиме надолу до Calculate копчето и повторно го кликнуваме. Сега може да видиме дека
Нашите тулпат се изгенерирани како што треба. Нашиот нож ќе започне да се движи од нулта позицијата, ќе стигне до најблиската форма, ќе навлезе во нејзи и ќе почне да отстранува материјал со зигзаг движење лево, десно, како што реков, како принтер. И по завршување со оваа секција, ќе излезе од нејзе, ќе премине на следната и ќе навлезе во нејзе, се додека не ги заврши сите селектирани секции. Може да видиме и симулација од сето ова. Го отвараме менито за тулпат и имаме дел за превју тулпат и ако кликнеме на Run може да го видиме како софтверот ќе изврши оваа операција. Vectric Aspire е многу моќен софтвер и се користи за дизајнирање и создавање на 2D и 3D модели за CNC машини. Овој софтвер е доста популарен и за изработка на секаков тип на знаци, детални 3D проекти, жлебање, кроење и се останато. Тоа е доста одличен софтвер, пријателски е за корисниците и е одличен и за почетници, како и за искусни корисници. Ви благодарам што гледавте, се надевам дека ова видео ви беше од помош и се гледаме повторно. Поздрав!